Граѓанскиот активизам или поедноставено учеството на граѓаните во процесот на одлучување или влијание врз оние кои ги носат одлуките е многу мал, е заклучокот што може да се наметне од прашањата кои што следат. Бидејќи повеќе од половина од испитаниците се изјасниле дека не учествувале во ниту една форма, но би сакале. Или по-конкретно, ги поставивме прашањата околу сите форми на граѓанска партиципација, референдум, собир на граѓани, граѓанска иницијатива, трибини, анкети и предлози, а одговорите се очигледни дека во најголем дел од сите форми граѓаните не учествувале, не би сакале да учествуваат, или по-конкретно, кај референдумот 55,8% не учествувале. И тука имаме 28,2% кои што не би учествувале. Кај податоците околу собирите на граѓаните имаме идентични тенденции. Ќе ги коментирате во текот на дебатата. Она што е специфично се граѓанските иницијативи, под кои што се подразбираат представки и граѓански предлози за поднесување на закони. 50,5% не учествувале, имаме дополнителни 30% кои што не се заинтересирани. Поединечно зошто и на што се должат овие податоци ќе препуштам во текот на анализата на Сања со твоите гости во текот на тамошниот тек на дебатата, но одиме на следното логично прашање, да ги прашаме граѓаните зошто се ваквите очигледни негативни трендови, дали се работи за апатија или незаинтересираност, и одговорот е прецизен. 34,8% не веруваат дека некој ќе ги земе предвид нивните сугестии. Потоа следуваат оние 28% кои што се неинформирани за своите права и можности да предлагаат закони, 23% се незаинтересирани, 7% се жалат на сложените административни процедури. Интересни показатели, да слушнеме што ќе покаже анализата. Сања, повелете.